Земјоделците и сточарите од Овчеполско денеска со земјоделска механизација излегоа на протест во Свети Николе. Бараат подитно да се укине одлуката за депопулација, односно уништување на свињите, бидејќи тоа е нивна единствена екзистенција, како што додаваат во Свети Николе, нема жариште на африканска чума. Имаат и низа други барања до ресорното министерство и владата. Како прва точка, сега што е најзафатена е итно носење на интегрирана мерка за дело на сточарство за запирање на мерката за уништување на свините кои не се зафатени од африканска чума или повлечување на решението од број 10-2257-11. Втора точка, итно носење за интегрирана мерка во делот на сточарството говедарство за зголемување на сточниот фонд во периодот 22 година во општина Свети Николе се продадени 4000 овци. Итна измена на законот за земјоделско земјиште во кој е при распишувањето на оглас ќе имаат земјоделците од општина Свети Николе со воведување на 60 боди кои беа во користење, но сега ги отфрлија така да ние го губиме и самата земја. Земјоделците бараат и укинување на мерката за задолжително осигурување која директно влијае на добивање субвенции. Исто така бараат поставувањето на фотоволтаиците да биде на земјиште од седма класа, бидејќи во спротивно ќе се остане без храна. Значи ние треба да умреме сега, устари да не умрат, па за 4 години да не живеат. И сега најлоша работа што е? Едно семејство, пензионери, зачувале една свиња. И сега на место да се ја заколе, да претера зимото, прибидејќи пензиите се мали, а зејтино е скап, сега ќе му го земат и таа свиња. Во нашата општина нема африканска чума. Еден македонец не зема, значи за македонецот нема земја, за сите странци има земја, али за македонец. Со што доаѓа од страна што ние земат земја. Фактички села имаме, сакаа млади да земат земја, сакаат да зема земја, не можат од нив да земат земја. Фактички селата ги пустеме со ова, да ти кажам. Подршка на денешниот протест даде и градоначалникот на Општина Свети Николе Дејан Владев, кој истакна дека очекува поголем слух од страна на надлежните институции за да се слушнат и решат проблемите на земјоделците. Јас како градоначалник на Општина Свети Николе сум во секојдневен контакт и со земјоделците од Општина Свети Николе, бидејќи знаеме дека Свети Николе е земјоделски крај, а Овчеполието е земјоделско подрачје кое е второ и трето поголемина во Република Македонија. Иако земјоделието не е во доменот на Општина Свети Николе, земјоделците како наши сограѓани им давам безрезервна подршка во сите нивни барања за да им се решат сите проблеми што ги засегаат. Еден апел до сите надлежни чинители во земјоделието, дали министерот, дали директорот на Агенција за храна и ветеринарство и другите, да најдат слух, да се видат со овие луѓе, да им помогнат да се сретнат, бидејќи сите треба да живеат на ова парче наша земја. Земјоделците дадоа рок од 10 дена надлежните да ги слушнат нивните барања и соодветно да одговорат. Во спротивно, протестите ќе се радикализираат со блокада на експресниот пат Штип-Скопје и Велес-Штип.